Да. Притоа Ивица Комшија Конески Да. и синот на Сашо Мјалков, кои беа фронтмени, нели, на процесот или на мери од коалицијата, имаа средба со Христијан Мицкоски, објави во емисијата во Центар, ги имав информациите, никој тоа не го демантираше. Значи, има средба и Ивица Комшија Коневски работеше за Тимчо Муцунски на изборите во општина Аеродром. Гледате, целата таа структура, целата таа групација, мери од коалиција и така натаму и така натаму, беше вградена во изборната победа на Христијан Мицкоски. Отпосле земено, иницијативата што беше за предвремен конгрес, што требаше да резултира, нели, со поставување на изберен лидер од делегатите наместо на волја на Груевски, се гледа дека повикувањето, односно собирањето, нели, и подоцна стигматизацијата како една мери од групација, се гледа, мене ми се чини сега дека беше само да се лоцираат пред локалните избори тие што се незадоволни, да се види кој колку има влијание и како може истите да бидат неутрализирани. И во 95% од случаевите на овие локални избори, истите беа неутрализирани, односно Петровски. купени соодветно на тоа колку вредат. Да, да, се понудија. Да. Стока пари, стока беше направено. Да. Па синот на Сашо Мјалков посетил одредени портали, па ги прашал дали имаат проблеми, како се со здравје и така натаму и така натаму. И одеднаш целата таа групација работеше за Христијан Мицкоски. Таа групација која сакаше да го руши. Да. Останавте само вие мери од коалиција да бидете, нели? Тие веќе не се мери од коалиција. Ама ако сум ја мери од коалиција, дај барем нека ми го дадат мериот. Да. Па не е проблем, да, може да ви го дадат. Не, не може да ми го дадат. Мериот. Не може, никој не дава. Вас само нешто за вас за само ништо. Крастата ви ја дават на мери од коалицијата, меѓутоа мериот Да, за жал хотелот не ви го стигматизацијата остана. Мене Таму бевте апсолутно не 80, ми е 90 луѓе, гајле, таму да. бевте 80, 90 луѓе. Да. И тие веќе не се мери од коалиција, само вие сте мери од коалиција. Па веројатно. Кој што Даштевски не бил никад у демократска десница, Десница. и кој што Тони Шанац никад не бил Михајловски. во Обединети за Македонија. Како што Наталија Ивчева не Како била и она не била. Обединети Значи, сите они не шетале по партии. Само вие. Мицковски не бил во Народна, не бил претходно во Либерално-демократска партија. Само Филип бил негде другде.